Празниците се вистински момент за дарување и покажување на човечката димензија. Групата Dream Team денеска заедно со ресторанот Моклиште на децата со посебни потреби од дневниот центар, специјалната паралелка и мал групен дом им овозможија вистинско дружење и велигденски ручек. Александар Ангелов, претставник од групата Dream Team, во изјавата за КТВ им ги честита велигденските празници на сите граѓани и го сподели задоволството од денешното дружење со дечињата. Еве, поздрав до сите гледачи на телевизија КТВ. Ќе искористам оваа прилика да го честитам овој голем македонски празник, Велигден, Христос воскресе, за многу години. Морам да кажам дека се осеќаме многу пријатно со овие дечиња, заеднички, како јас, член од групата Dream Team, заедно со Џоке од ресторан Комфорт Моклиште. Ни е многу драго и пријатно со овие дечиња. Морам да кажам дека ние исто така со овие дечиња бевме и за новогодишните празници. Исто така му приредивме по едно мало изненадување и исто така одлучивме сега по повод велигденските празници да му организираме на овие дечиња по едно мало внимание, еден ручек заеднички со, како јас претставник од групата Dream Team, со Џоке од ресторан Моклиште. И морам да кажам дека овие дечиња се присутни меѓу нас, 365 дена се присутни и оваквите празници се поттик за да му овозможиме да го почувствуваат и оние, мислам, заедно да го почувствуваат празникот Велигден и ќе упатиме апел до сите граѓани кој колку може и како може да, ако може да му се овозможи на овие дечиња едно мало внимание, пошто се надевам дека и како нас што ни значи и на нив му значи исто така да се дружиме, пошто сите гледам дека овие дечиња се така мили, драги, со пријатни насмевки. И морам да кажам дека ние сме тука секогаш и секогаш стоиме и како група Dream Team, и јас како Аце и исто Џоке во соработка заедничка, да му овозможиме колку што можеме едно мало внимание на овие прекрасни дечиња.